Социјалдемократскиот сојуз одамна ја напушти социјалдемократската политика, изјави Борислав Крмов на митингот на Левица во Велес. Социјалдемократијата ко политика одамна ја имаат напуштено. Не дај Боже социјализам и комунизам, такво нешто, чувај Боже. Националната политика ја напуштија, македонизмот го напуштија, кокетираат само со некој си европски либерализам, кој што овде нема темел и нема база, што значи таа структура нужно ќе пропадне и Левица нужно ќе дојде на нејзиното место. Министерот за одбрана на УЧК Талат Џафери подоцна ВМРО го промовираше за министер за одбрана на Република Македонија. Ставија Талат Џафери, дезертерот и командантот на УЧК, за министер за одбрана. Истиот тој Талат Џафери, кој што има у најмала рака давано наредби да се убиваат припадниците на РМ или лично ги има убивано. Истиот тој, од позиција на моќ, ВМРО со 63 пратеника го стави за министер за одбрана. Толку тие имаат почит за македонската армија и за македонскиот војник. Толку нема. Безобразно е да се каже дека секој глас за Левица е глас и за ДУИ. Тој истиот, 8 години ДУИ им бил партнер, го ставиле Талат Џафери буквално да ги понижува војниците, и тој истиот има образ да каже дека глас за Левица бил глас за ДУИ. Море, молчи, ќути таму. Значи, молчи. Немаш образ. Немаш образ. Сите притисоци Левица ја прават поцврста и поединствена, потенцираше Крмов. Треба да дозволиме и тие закани, и тие притисоци да ни влијаат, значи, да не оцврснат, да не отрпнат, да не отврднат, зашто така се кали челикот, другари. Така се кали челикот. Така се ствараат борци. Значи, така се ствараат борци. Борци не се ствараат со седење пред телевизор со пиво у рака и гледање Лига на шампиони. Така се ствараат борци, другари, и само со прекалени борци на наша страна можеме да победиме.